Namjesto seriozna akcija i diplomatska ofanziva, Gruevski nudi uličarski skečevi i pantomima za da objasni dokade stignavme po 2 godine pregovori za imeto. Na nikoj se ušte nemo je jasno zašto pregovara Gruevski i što saka da postigne. Nije ne znajeme nitu za koje rešenje se zalaga. Naivni se izjavite na njegoviot minister za nadvorešni, pošto cel Brisel ni se smeje i se isčuduva na detskite dosetki za dopolnitelna motivacija. Da li, gospodine Gruevski, vije vopšto imate stav za rešavanje na sporot za imeto ili sakate se ušte ovde da prodavate jedna prikazka, a nadvor daleko od makedonskata javnost sosema druga? Pročem, vije, gospodine Gruevski, kako samo прогласен патриот, додека овде сите ги обвинувате за предавство, во Букурешт се согласивте за промена на името Република Македонија Скопје. Запатете се со работа. Изборете добра позиција за Македонија и за сите граѓани кои дојдоа до дното на сиромаштијата, постоте чекори на економската преродба. Оваа влада е виновна за назадувањето и сегашниот ќорсокак позиција на Македонија. Наместо да ги испроведете реформите, наместо да направи пример на демократско општество, наместо да работи во интереси за доброто на граѓаните, оваа власт упорно го прави спротивното и се повеќе ги губи позициите во преговорите. Се воспостави диктаторски режим што сака се да контролира. Инквизиција, која постојано пронаоѓа и прогласува предавници со помош на некои од медиумите. Голема фамилија, која бесрамно краде и мести тендери. Функционери, кои секојдневно кажуваат лаги за да добијат некој поен во јавноста и да ги задржат директорските позиции. Исто како што веруваше дека само тој може да види дали има вулкански чад од Мароко до Македонија, така верува и дека треба да глуми голем патриот кој не го дава името за да добие поддршка на изборите, а веднаш потоа и да го смени името во најлошата варијанта за нас. Не ли е парадоксално да се промовирате како патриот, а истовремено да барате од народот наместо вас да ја превземе одговорноста и да донесе решение за името? Истиот оној народ кој во вашите говори го нарекувате каков таков народ. За вашата позиција треба храброст, а вие ја немате. Треба искреност, што недостасува. Како поинаку да се мисли за човек кој во Македонија се оградува, а тајно ги поддржува хомосексуалците во Малави? Каков патриот е човек кој беше единствениот што спречи бранителите да добијат и закон и вработување по конфликтот во 2001 година? Конечно, ќе каже ли чија агенда исполнува Никола Груевски и неговите соработници, и чија е идејата Македонија да ја однесат во амбисот и од лидер некогашен во регионот на самото дно? Деновиве изјавивте дека доколку дојде до компромисно решение, вие ќе го поддржите тоа решение. Логично е да ве прашаме, од каде очекувате да дојде решението за Македонија? Нашата политичка платформа зборува за национална хармонизирана позиција, што значи дека сите политички партии, парламентарни и вонпарламентарни, треба да седнат на заедничка маса и да постигнат консензус во кој што нема да има победници и поразени, а за одлуката која треба да биде во корист на Македонија, македонскиот народ и македонскиот јазик, ќе застанеме сите. Обединети за Македонија, со целото своје членство, имаме доблес дури да ви простиме за вашиот политички авантуризам,
кога без да се консултирате со никого, во Букурешт понудивте име Република Македонија Скопје. Господине Груевски, победете ја суетата и превземете одговорност за Македонија. Ова е крајно време за решение и резултати, а за жал, вие сте за тоа повикан и избран од овој напатен народ. Благодарам.